Добро вечер. Бегството на затвореник како од филмско сценарио ги актуализираше старите болки на затворскиот систем. Високопрофилни судски предмети поблиску до застарување отколку до расчистување, бескрајни реформи, лоши резултати во борбата со корупцијата. За овие и други проблеми во правосудството во топ тема разговарам со министерот за правда Никола Тупанчевски. Добро вечер. Добро вечер. Благодарам за поканата. Поздрав до вашите гледачи. Продолжуваме по рекламите. Почнуваме со интервјуто со министерот за правда, господинот Никола Тупанчевски. Господин Тупанчевски, ќе започнеме со последната актуелна тема која што ја шокираше јавноста изминатиот период, а тоа е дрското бегство на затвореник од Идризово, кој што разголи повторно актуализираше делот проблемите во правосудството. Владата, со оглед на тоа дека првичната истрага покажа дека има инволвирано вработење од затворот, владата отиде, првата оставка, односно разрешување, беше за првиот човек на управата за извршување на санкции. Но она што си го поставува јавноста деновиве е зошто не и директорот на Идризово. Сушност, вработените кои што се сега осомничени се директно под тој директор на затворот Идризово, па понатаму продолжува одговорноста на повисоките инстанци. Дали може би станува збор дека не добивте политичка поддршка од коалициониот партнер или пак... Уште еднаш благодарам за поканата. Значи, навистина има различни синтагми кои што ја опишуваат последната ситуација во врска со бегството од затворот Идризово, дека тоа е филмско сценарио, дека станува збор за крим и драма и така натаму. Навистина, македонската јавност беше, вие рековте, шокирана, меѓутоа беше на некој начин со многу коментари околу случувањата на критичниот ден кога се случи овој настан. Значи, затворската популација и затворите од секогаш биле хиперсензитивна средина. Ова бегство се разбира некако значеше комбинација на настаните што во негативна смисла на зборот што се случуваат во затворите. И морам да кажам дека овој пат не сакам да има лаудативен контекст мојаво изјавување, меѓутоа дека станува збор за една координирана акција на повеќе институции од државата кои што може би за прв пат покажуваат исклучително ниво на координација, меѓутоа истовремено и на ефикасност во на иницијална фаза за сузбивање на ваквите појави сега и за воеднина. Да парафразирам, да бидам поконкретен. Значи, станува збор значи за промптно реагирање од страна на управата за извршување на санкции со извршувањето на вонредниот стручен надзор. Тоа значише суспендирање на сите првично што изгледа дека се вклучени во однос на овој немил настан. Втора работа која што исто така треба се повлече да се апострофира е дека во меѓувреме за истите тие лица веќе е одредена определена мерка притвор и тие се суспендирани од своите работни места. Третата работа која или сегмент кој што е комплементарен на овие претходните е дека е распишано од страна на Министерството за внатрешни работи меѓународна потерница за лицата кое што е во бегство. И четврта работа, значи, треба се посочи дека и органите на прогонот, вклучувајќи го и основното јавно обвинителство за организиран криминал, учествува, зедоа своја партиципација има во однос на откривањето на сите докази кои што се поврзани со овој настан. Така што, значи, ако ги земете овие неколку сегменти што ги набраја во моментов, реакцијата е иницијална. Митуа тоа не значи дека тука ќе застане во однос на ова обштествена реакција, затоа што очекувањата се дека овој криминален настан, овој кривично правен настан, има и одредени работи кои што допрво треба да се истражуваат. Се разбира, значи, знаете што, не треба да бидеш кој знае каков стручњак или експерт од областта, од сферата на казненото право, за да се забележи, да се види дека станува збор за добро организирана акција, каде што треба исто така да има добро организирана акција или реакција од страна на државните органи. Зошто не и директорот не Идризово? Ќе одговорам на тој дел од вашето прашање. Не знам, претпоставам дека сте во тек. Значи, разрешен на вчерашната седница на владата, беше разрешен директорот на управата за извршување на санкции и се разгледува сите варианти кои што всушност би значиле одговорност по вертикална линија. Да подсетам дека пред неколку месеци, нема да ме држите за збор, 3 или 4 месеци, предходниот директор
кој што исто така беше директор на затворот Идризово, беше разрешен токму од страна на владата. Так. Така што, не значи дека тука е завршена целата работа. Едноставно треба се откријат да се стигне до докази кој се е инволвиран во целата работа, дури информациски. Може да нема директно влијание или директни ингеренција во однос на случувањата, меѓутоа дефинитивно понекогаш треба се понесе одговорност и во формално правна смисла на зборот, односно формациски. Тоа значи дека може во не е исклучено. Тоа да биде разрешен директор. Не е исклучено и тоа затоа што ќе потсетам уште еднаш на она што го спомнав предмалку, дека се разгледуваат сите опции. Досега е оваа фаза. Треба да бидеме на вистина, веројатно сепак ретки се случаите кога има ваква реакција зборам општествено, кога станува збор за вакви настани. Оценивте дека директорот Спасовски на управата има повеќе одговорност во овој случај од директорот на затворот Идризово? Не, значи не се работеше за оценување на поголема или помала одговорност, затоа што одговорноста би требало да биде по вертикална линија од првиот до последниот. Така. Колкава е одговорноста? Дали некој направил ненамерно, намерно, со умисла од небрежност, тоа треба да докаже истрагата. Се разбира дека во вакви ситуации понекогаш и ненамерните пропусти имаат сериозен импакт. Има и морална и кривична одговорност, морална, политичка и така натаму, различни видови на одговорност. Така што велам да не преудицираме ништо. Да. Би заклучил, би сублимирал. Ќе видиме како ќе се движат работите натаму, меѓутоа мислам дека овој пат треба да се пофали реакцијата општествена, реакцијата на повеќето органи кои што се вклучени за откривањето на вистината и се разбира субсумирање под соодветна правна норма. Затоа што, да не заборам уште нешто, се зборувам и од кривично правен аспект, ќе се покаже дали само овој тип или оваа кривична пријава е доволно да биде опфатен целиот квалитет и квантитет на неправо. Да, секако треба да се истражува и делот за корупцијата во позадина, но сакам да прашам околу одлуката за нов директор на управата за извршување на санкции, тој Јовица Стојановиќ, кој што предходно веќе беше и директор на управата за санкции, потоа беше сменет, па беше и директор на затворот Идризово, значи бил на двете клучни места кои се засегнати со ова бегство. Сега повторно го враќате него. Мислите дека тој може да смени кога веќе еднашка бил на тие места и бил сменет? Може нешто да смени во однос на затворскиот систем да подобри ако еднашка бил на таа позиција? Значи, тоа е многу одговорно место. Ке мора да има одговорен човек, личност, кој што ќе знае својата работа и кој што има сериозно професионално и животно искуство во однос на работите кои што се несуваат на затворската средина. Предложеното решение значи дека се работи за човек кој што практично целиот свој живот го посветил на затворската популација и уредувањето на односите, нели, во однос на значи се работи за човек кој што години наназад би рекол и декади се занимава со ова. Зошто човекот кој што порано бил, значи докаде ќе се обратите, ќе слушнете само позитивни мислења за човекот кој што целата своја кариера ја посветил на односите кои што се поврзани со затворската популација. Јас многу верувам дека со именувањето на ВД, вршителна должност, на директор на управата за извршување на санкции, ќе се доведеме во ситуација дека состојбите уште еднаш ќе станат или ќе бидат преиспитани какви се, затоа што сепак да не забораваме, не само укажувањето на јавните мислења или укажувањето на меѓународните организации се можни релевантни во однос на сузбивањето на сите негативни појави кои што се поврзани со оваа сфера. Се сомневате ли дека зад овој случај, како и за многу други во затворот, постои корупција, обвинителството, тоа треба да го истражи, да го докаже, меѓутоа, еве, вие сте и човек од Фелата и министер за правда, корупцијата е сериозен проблем, велат сите невладини за затворскиот систем, и меѓу покрај корупцијата ги споменуваат и неквалификуваните кадри и партиските вработувања во затворите. Може би токму овој случај го открива тој проблем. Еден од осумничените командирот од затворот кој што е сега во оваа истрага за помагање, всушност бил осуден правосилно за дело подкуп, за коруптивно дело. Вработен е во затвор каде што има други криминалци, односно други осуденици. Има ли логика, има ли етика
човек кој што е правосилно осуден за подкуп да биде ставен на одговорна, па речиси, раководна позиција во затвор, во најголемиот затвор во државата. Вие говорите за аномалиите на нашето општество кои што не се малку, се многу бројни. Дефинитивно, точно се прецизно уредени со законот за извршување на санкции, меѓутоа и со другите подзаконски акти, кои се условите кои што треба да ги исполнува лицето за да биде назначено на таква позиција. Се разбира. И тој што го назначил, доколку знаел дека навистина се работи за лице кое што не ги исполнува условите, по било која основа, не се само тие така, не само неосудуваност и така натаму, има други услови и таква работа, така што значи тоа би значило дека навистина некој превидел свесно, намерно или ненамерно во однос на можноста да се даде некој да се работи на таа позиција. Уште еднаш, таквите состојби не смеат да се толерираат. Се разбира, секој зборуваме со докази, со конкретни сознанија и показатели дека доколку некој лице во било која, на било која позиција не ги исполнува условите, а некој свесно му дозволил да дојде до таа позиција, се разбира дека одговорот го насетувате, треба да постои одговорност и за тоа што му дозволил. Ќе се заинтересирате ли управата за санкција под вас и затворите да видите како се случило, како одел тој оглас, тоа вработување на конкретниот осумничен командир? Да потсетам, значи Министерството за правда и управата за извршување на санкции се органи на државната управа. Ние немаме ингеренции да истражуваме наназад кој всушност превидел или направил некаков пропуст, намерен или ненамерен, во однос на ова. Меѓутоа, има органи во државата кои што може да се заинтересира за тоа. И се должни според закон. Обвинителството очекуваме. Добро да видиме дел од истрагата. Командирот, да, она што ги имам информациите и од вашето министерство и од кривичниот суд е дека тој всушност се вработил без наместо немало документ за неосудуваност, туку документ кој што значи дека немал забрана за вршење професија и дејност. Дали може би тука има некаква злоупотреба бидејќи има? Значи не може се бара документ за неосудуваност. Документот за неосудуваност не е субститут за документот за забрана на вршење дејност до или професија. Значи, зборуваме за две различни работи. Да, дали требало во огласот да се бара и неосудуваност? Не, во огласот се бара, значи, стои неосудуваност. Стои дека се бара? Треба да се бара, да, мислам, така треба да би. Во сите огласи, значи, се бара неосудуваност. А не е забрана за вршење дејност или должност, или тоа стои за некои други позиви. Да. Значи, треба да се насочи истрагата кон тоа зошто бил вработен? Значи, уште еднаш, треба да се види огласот. Ако во огласот стои, според мене треба да стои дека за такво место треба да биде да конкурира, да аплицира лица кои што имаат потврда, имаат верификација дека се неосудувани. Токму затоа велам во таква ситуација, доколку некој го дозволил тоа, а таквиот услов не бил исполнет, се враќаме се на за години, да. Тоа која се случува во 2018 година, и не знам, би требало таквите состојби да бидат санкционирани. Так. Освен Идризово, периодов е актуелен и затворот во Струга, кој што се нарекува и VIP затвор поради познатите осуденици таму, кои што јавноста веќе има чувство дека добиваат привилегии, го искористија правично дупките во законот за да празните влезат празнини. Во да празните празнини за да влезат во тој затвор кој што е нели од отворен тип. Потоа слушнавме дека дел од затворениците во затворот имаат клучеви кои што си ги чуваат, па до празнични, односно новогодишни викенди. И граѓаните веќе се прашуваат дали поранешниот директор на УБК Мјалков и другите воопшто се во затворот се сомневаат поради сите овие привилегии за кои што слушаат во јавноста. Се заинтересиравте ли вие дали на вистина се таму и дали може би се оправдани овие сомнежи на граѓаните кои до толку не им веруваат на институциите, што мисла дека затворниците се во хотел наместо во затвор. Значи, што еднаш вака, околу позиционираност на Министерството за правда од една страна и Управата за извршување на санкции. Управата за извршување на санкции и Управата за водење на матични книги се под капата на Министерство за правда. Меѓутоа, представуваат посебни правни ентитети. И јас, како министер за правда, речи се немам никакви ингеренции, осем ова што спомнавте пред малку, нели предлогот да за именување на директор на управата за извршување на санкции. И управата како управа, и двете управи, имаат екстремна автономија во нивното постапување. Немате човек право да се јавите да прашате дали тоа овој човек е во затвор, цела јавност? Министерот за правда нема такви ингеренции, за жал или за среќа. Како што е поставен системот, концептот, кај нас е, значи, управата е составен дел од Министерството за правда, и тоа дефинитивно зборуваме за сериозна автономија,
голема автономија во однос на постапувањето на двете управи. Инаку што се однесува, кај би можел Министерството за правда или Министерот за правда да даде некаков импакт или придонес во супресија на овие состојби? Со законските измени кои што ги најавивте, има ли решение за тие? Затоа што ви рекол, значи, гледаме дека една норма што практично секаде во свет е стандардизирана е, значи, тоа е стандард или критериум како осуденото лице или според кои критериуми осуденото лице треба да се определи на кое место ќе издржува казната, како е да е, затворска или така натаму. Таков стандард постои секаде во Европа. Тој стандард го имаме ние инкорпорирано во нашиот закон за извршување на санкции и во подзаконските акти. Меѓутоа, повторно ќе речем, на големо меѓутоа, ние сме мајстори во изигрувањето, заобиколувањето и на она што се нарекува европски стандард. Значи, не е проблемот самата законска норма или критериумот или стандардот. Проблемот е во тоа што како е изиграно? Како е возможно да речеме, се повторно зборуваме отворено без ракавици, некое лице за таков временски период дали се работи? Зборувам не за како алгоритм. Не се одесува. Имаме ние и други случаи. Како е возможно за толку кратко време да го промени своето живеалиште? А тоа е еден од главните критериуми и стандарди за добивање за нели местото каде што ќе биде издржувана казната затвор. Значи, гледате и она што ни е европски стандард, на некој начин ние го заобиколуваме или го изигруваме. Се разбира дека она што всушност би можеле како наш автономен придонес да биде у целата работа, да направиме, да речеме, година или две наназад, да се водиме од решението кога после пред две години лицето кое што е осудено, на кое место живеело. И веројатно ќе ги намалиме можностите, ќе ги редуцираме за злоупотреба. Така, планирате да го решите за затворски туризам? Да го решите? Значи, да, затоа што знаете што тоа е она каде што може да даде свој придонес Министерството за правда. Меѓутоа, дефинитивно она што пред малку го рековте, јас ги слушам тие информации, ги читам, меѓутоа, за жал или за среќа велам, ингеренциите на Министерството за правда се ограничени, редуцирани се. Меѓутоа, во овој дел што можеме да дадеме придонес, тоа ќе го направиме на најпрофесионален начин и ќе се обидеме таа норма да ја направиме да биде ефикасна и ефективна. Така. Кога сме веќе кај Мијалков и овие високопрофилни случаи кои што се водат во судовите, пресудата за Таргет тврдина, апелација е укина. Вие пред нова година на брифинг со новинарите рековте дека не сакавте да ја коментирате укинувачката одлука, меѓутоа држењето на предмет од 9 месеци од јавна седница до одлука го нарековте дека од авион се гледа дека нешто не е. Од хеликоптер, пониско веројатно, да, дека нешто не е во ред. Што според вас е најспорно во овој предмет? Значи, ќе бидам консеквентен, нема да ја конкретирам, да ја коментирам конкретната пресуда, меѓутоа можам да дадам неколку квалификации во однос на она како би требало про футуро или де леге ференда да се движеме ние. Постои судски совет. Постои совет на јавни обвинители. Во последно време се повеќе ги спомнувам како тела, како институции, како органи кои што имаат супер релевантно значење за доведување на состојбите како што треба. Фактот дека еден предмет долг временски период 10 месеци бил држан. Понатаму. Еве имавме ние и информација соопштение од судскиот совет каде што се произнесуваат во однос на овој предмет и се повторно велам неблагодарно да се конкретира тој. Меѓутоа самиот факт што предметот толку долго не се расправало по него, не се разгледувал, индицира дека се работи за нешто што може би излегува надвор од закон, намерно или ненамерно. Кои се причините? Причините може да се утврдат многу лесно. Во Законот за судски совет и во Законот за судовите, кои што представуваат комплементарни законски акти, точно, прецизно се наредени параметрите, индикаторите, кои што кажуваат кои се стандардите за да еден судија биде позитивно оценет. Значи, доволно ќе ви биде во Excel табела да ги ставите параметрите. Долго несудење во разумен рок, да ставите не знам што и така натаму. И на крај ќе ви излезе оценката за судијата или за судиите кои што евентуално би можеле да бидат повикани на одговорност заради забавената правда или заради неправдата.
Што сакам да кажам, значи, зборуваме за ситуации каде што еве ги повикувам, јавно апелирам дека и судскиот совет и советот на јавни обвинители, иако во последно време имаме придвижување на нештата во позитивна насока. Ќе видиме каков ќе биде епилогот, да причекаме да не излезе дека министерот за правда се меша во работата на судскиот совет или во советот на јавни обвинители, иако според функција сум член на судскиот совет, меѓутоа никогаш не одам на седниците и никогаш нели не гласам. Така, да. Тоа се препораките на Греко, така што зборот ми е, значи имаме ние тела кои што се задолжени да ја следат и оценуваат работата и на судиите и на јавните обвинители. Значи, доколку ние имаме норми, стандарди, односно методологија, можеби во овој контекст ќе биде добро да потсетам дека од оваа 2022 година беше година кога првпат почна да се применува новата методологија за оценување, на судите. Знаете зошто? Таа беше методологија препорачена од нашите меѓународни партнери. И таа методологија беше така атомизирана. Точно се знаеше кое е поведение на судијата. Но, министре, не е само предметот Таргет тврди, не е и Титаник 2, каде што исто обвинет Мјалков, за три месеци се соочува со застарување, доколку не стане правосилен. Во Транспортер била пишувана 9 месеци пресудата, во Трезор се чекало 5 месеци, значи ова е веќе се во поголем број вакви предмети, збориме за високо профилни предмети кои што долго време се инвестирало, се истражувале, се работеле, се суделе, се соочуваат со одолговлекување, некои со застарување. Значи веќе барате некакво решение за оваа епидемија на бавна правда и застарени предмети, кое е решението? Значи решението се наоѓа во законите. Зошто го велам ова? Еве ќе земам само парцијално како тоа би изгледало. Се знае, по донесувањето на пресудата, судот во кое време треба да ја образложи и да ја изготви пресудата. 60 дена или ако се работи така натаму. Тоа е само за изготвување, да. Да, за изготвување. Меѓутоа тоа е еден сегмент велам. Да. Така, меѓутоа сите други за процесни дејствија се имаат интервал временски во кој треба да се постапува. 8 рокот за носење одлука. 8 за носење одлука. Е сега, зборот ми е повторно, значи се работи за треба да имаме комплексен пристап во однос на разгледувањето на причините и теологијата кои што доведува до вакви консеквенции за старување. Можеби лошо подготвена кривичната пријава. Можеби немаме добро обвинение. Можеби немаме добро менаџирање. Еве колку пати ќе речеме дека со не знам заменувањето во пензија на судија поротник, тоа е една од причините за да се почне целата и така натаму. Значи се работи за комплекс, да. Работиме на новиот кривичен законник и на законот за кривична постапка. Се обидуваме. Дозволете ми само. Се обидуваме значи да стигнеме до сите оние дефекти и аномалии, затоа што зборуваме за нови законски текстови. Не зборуваме само за измени и дополнувања, кои што кога станува збор за нормативна артикулација би значело клуч за ставање крај на овие состојби. Меѓутоа да не заборавам уште нешто. Законите какви и да се, секогаш постои можност да бидат изиграни. Секогаш може да постои можност да бидат, да се има евазивен однос кон нив, да бидат заобиколени. Меѓутоа, ќе мора уште еднаш, доколку, еве, имаме и тој закон што е за управување со движење на предмети така натаму. Точно во секој момент да се знае во која фаза од постапката е предметот и зошто толку стои. Има причини, дали нема доволно кадар, дали нема доволно стручни, дали нема, дали ме разбирате? Да. Помошен персонал и така натаму. Значи, зборуваме за сет на причини кои што може да доведат до застареност. И има на времето, за жал кај нас го нема тоа, менаџирање на судски предмети. Тоа се занимаваат председателите на судови и така натаму. Ако знаеме ние дека предметот известно е дека ќе биде подолг, е комплексен и така натаму, не можете не смете да ставите породник кој што за 6 месеци оди у затвор. Тоа би значило дека од старт е некој тип треба на саботажа. Да се менаџира, да. Да се менаџира. Но со измените планирате доколку би да сменат породник да не се враќа на почетокот. Има и такви размислувања, меѓутоа има работна група. Тоа има работна група, значи треба да се произнесат. Чекаме драфт верзија на законот за кривична постапка. Се разбира дека работната група која што е составена од компетентни експерти од факултет, практичари и така натаму, ќе ги дадат најдобрите можни решенија. Едно од прашањата кои што беше што беа разгледувани, а што ми беше мене пренесено како министер од работната група е токму дека се работи и во ова наска. Така. Предметот, односно одлуката на апелација за укинување на предметот Таргет Фрдина беше вчера објавена на судскиот портал, откако Врховниот суд донесе начално мислење дека и неправосилните предмети, но за предмети од интерес на јавноста треба да се
објавуваат. Но и Врховниот суд и Судско-медиумскиот совет до вас донесоа иницијатива да се измени законот, односно да се врати каков што беше пред неколку години кога сите пресуди се објавува. Тоа е во корелација и со Европскиот суд за човекови права, но и генерално и со Уставот. Дали веќе разгледавте таа иницијатива и дали ќе иницирате законски измени во оваа насока? Значи, тоа е повторно прашање на кое што треба да даде одговор работната група која што е составена од еминентни експерти. Оно што предмалку го кажавте и мислам одлуката, началниот став на Врховниот суд е во насока која се работи за јавен интерес, тогаш и првостепените одлуки да бидат објавувани. Зошто? Затоа што во интерес на сите, особено кога се работи за високопрофилни предмети, така, за висока корупција, тогаш таквите предмети. Меѓутоа, овој став само на Врховниот суд би требало според мене исто така дека да се движиме во насока да бидеме колку што е можно потранспарентни, затоа што на крајот на краиштата што ме веќе донесена пресудата првостепена, иако не е правосилна, мислам дека граѓаните треба да знаат какво е содржината на таа пресуда. Затоа што впрочем таа јавно се објавува и нема смисла да се повикуваме на таа забрана. Да се кријат потоа одлуките на. Затоа што значи немаше да се крие. Знаете што? Таа е јавно достапна. И што ме јавно достапна би требало тоа да биде според мене идеал за законско решение. Тоа значи дека има расположение да се смени законот. Не би требало да се движиме во насока. Знаете што? Нашата главна заложба или нашиот постулат принцип е колку што е можно повеќе транспарентен. А ова што го зборувате вие е токму во таа насока. Така. Кога сме веќе кај законските измени, најавивте дека ќе иницирате измена за судскиот совет на чело на ова судско тело да стои на член кој што доаѓа од редот на судиите наместо како што е во моментов исклучиво членови кои доаѓаат од политиката, односно се избрани од собранието. Почна ли таа иницијатива? Значи, зборувавме ни на предновогодишниот брифинг што беше со новинарите за ова прашање, за ова проблематика. Ќе треба уште еднаш да се разгледа мислењето на Венецијанската комисија и да видиме кои се причините кои што кај нас сме се решили за вакво решение. Во оптек се сите опции, така што може би да се движиме уште еднаш да ги разгледаме, преиспитаме кои се аргументи за, кои се против за менување на постојното законско решение. Така што, значи, повторно велам, јас не сакам како министер да решавам. Има луѓе кои што имаат субспециализација во таа сфера. Се практичари, се академски представници на академската фела и така натаму, обвинители, суди. Тие најмногу може да дадат придонес во цела оваа работа, така? И се надевам, јас и верувам дека најдоброто решение ќе биде дел од нашата норматива, нашата регулатива. По вашата изјава дека судија, дека стручен соработник не може да оценува врховен судија, па да, малку е тоа нелогично, затоа што повторно велам јас, ја знаете што повторно треба да се водиме од една страна до она што се нарекува меѓународен стандард или нели мислење на Венецијанска комисија, и тоа од друга страна треба се води сметка повторно за воопшто како корелацијата на односите и во судскиот совет, затоа што знаете што да потсетам, начинот на кој што се бираат членовите на судскиот совет е прилично комплициран. Значи не се бираат само според еден модел, туку напротив, значи има 8 лица кои што 8 судии кои што непосредно судиите ги бираат, па потоа има тројца и така натаму, па има членови на судски совет што ги предлага председателот да ги бира собранието и така натаму, и така натаму. Факт е дека и кога создаваме комплицирани системи, ние не секоја стигнува, а сме создале комплициран, не зборувам јас, туку тоа некој го предложил пред мене. Така. Комплицираниот систем, сакајки на некој начин да избегнеме секакви субјективности. Така сме го направиле. Значи, од судиите, собранието, председателот, јас не знам уште кој треба да учествува во однос во судскиот совет за да биде тоа најобјективно правено. Дефинитивно, дефинитивно повторно и ваквиот систем, значи не е само до системот, не е до моделите. Повторно зборуваме околу имплементацијата. Еве и тој систем што го зборите, таму стои истакнат правник, но еве вие рековте дека тоа често се злоупотребува. Не само вие, јавноста подолго време го коментира тоа кога се бираат членови на судски совет, на обвинителски совет и уставни суди под поимот, под плаштот на истакнат правник. Често и навистина истакнатите правници велат дека не ги познаваат, првпат слушнале за овие истакнати правници кои што доаѓаат од редот, односно се предложени од политиката. Дали ќе остане ова така недефинирано и кому му одговара? Дали одговара на политиката да остане недефинирано истакнат правник за да можат тука во овие судски институции тела да влагаат луѓе блиски до политиката? Значи, на место ви е забелешката и укажувањето, затоа што навистина ние во нашата држава знаеме да направиме проблеми и онаму каде што нема проблем. Ние сме мала држава.
пред некое време, известно време, имаше професорот Калајджиев. Како е можно во Македонија, во нашата држава, да не знаете кој е истакнат правник? Така. Значи, дали треба и она што всушност представува аксиома? Истакнат правник синтагма. Значи, тоа треба да биде човек кој што има објавено трудови, кој што е, не знам што и така натаму, се покажал на меѓународни конференции и така натаму. Еве, вас да ве прашам, во момент да се договорим, да кажете кои се 10 истакнати правници, нема да ви биде проблем. Ја следите оваа проблематика и точно знаете што значи истакнат правник. Дали има потреба ние тоа да го дефинираме и во, знаете што, очигледно има, а ако се гледа праксата или мислите да, дека нема? Да, не, затоа велам јас. Значи, ние правиме проблеми онаму каде што нема. Јас, според мене, не би требало да има проблем кога станува збор за истакнат правник. Затоа што, знаете што, според сите критериуми, зарем треба да ги набројиме таксативно дека истакнатиот правник треба да биде да посетувал, не знам, 3 меѓународни конференции. Така се прави за избор, нели, во повисоко звање на факултет. Да има напишано 4 трудови. Тие трудови да му се рецензирани. Каков импакт и така натаму. Знаете што? Јас мислам дека не е во прашање проблемот во нормативните акти, во регулативата. Прашање како ние тоа го применуваме. Проблемот е во тоа. Затоа што не треба кој знае или каква филозофија за да се констатира, да се каже што представува истакнат правник. Знаете што? Моето чувство и да го дефинираме тоа што е истакнат правник, повторно може да биде еластично толкувано. Да. Изминатите месеци пристигнува критики од стратешките партнери за борбата со корупцијата. Лоши резултати, недоволна борба со корупција и после тоа сите истакнати луѓе во извршната и судската власт почнаа да викаат дека еве само што не почнала борбата со корупцијата. Зошто досега не се спроведуваше таа борба со корупција? Каде беше пречката? Зошто и која е слабата алка според вас во овој проблем? Значи, не би требало само една, би требало повеќе слаби алки да има, да, доколку станува збор за ваков рейтинг на суди, обвинители и воопшто на луѓе кои што право раздаваат. Меѓутоа, сакам да потенцираме една работа. Повторно се навраќам на она што се нарекува позицијата на Министерството да прави во рамките на правниот систем. Значи, ние сме орган на државна управа и според Законот за организација и работа на органите на државната управа се знаат кои се ингеренциите на Министерството за правда. Обезбедување на услови за работа, понатаму, материјални. Зборуваме понатаму, агендата за носење на закони. Кои закони таа? Еве, констатиравме дека има сериозни пречки во однос на тоа, на начинот на кој што се лиценцираат вештаците и што направивме како правда, веќе во една завршна фаза е носење, во завршна фаза е законот за вештаци. Имавме проблем со законот за помилување. Исто тоа. Значи, оние ингеренции кои што ги има Министерството за правда, кој станува посебно збор за овој предмет кој што ги спомнав, ние се обидуваме на најдобар, најсовремен, најоптимален начин да дадеме собствени решенија, се разбира во основа на она како ни предлагаат работните групи во рамките на Министерството за правда. Кога станува збор за големата слика, зошто корупција и така натаму. Значи, комплексен е проблемот, така? Јас велам, значи, уште еднаш, не сум сигурен докрај. Еве, за меѓународниот фактор го спомнавте, значи невладините организации. Значи, треба да се запрашаме, дали во проблемот кај нас е нормативата, регулативата? Сутипавме? Не се лоцира... Во доносење, не, знаете што, во доносење на различни законски текстови. Тоа го нарекуваат правен ларпулартизам, реформа заради реформа, уметност заради уметност. Јас мислам дека не е главниот проблем. И најлошиот закон може да биде добар закон, доколку биде лош за сите. Меѓутоа, значи, не е само тоа. Гледаме дека овој тип на реформаторски проекции не е суштинскиот проблем, не е есенцијата на оно што се нарекува обштествено негативна појава корупција. Сакате да кажете реалната теренска борба во обвинителството? Значи, законите ги применуваат лица кои што се надлежни за примени на законите. Не можете ви, најдобриот закон ќе биде лош закон доколку нема добра примена. Сакате да кажете дека треба да се побараат прашања од обвинителството, од не, полицијата, прашање, значи, од... Никогаш јас не сум генерализирал. И меѓу судиите, и меѓу обвинителите има фантастични суди и обвинители. Меѓутоа, дека дефинитивно ќе треба поажурно, поагилно да се следи нивната работа. Тие што се добри, да се наградат, да прогресираат во својата кариера, да не се изненадуваме од вакви или такви решенија. Судиите и обвинителите меѓу себе точно знаат кој е каков според собствениот квалитет.
нема кој знае колкава бројка, така што значи не треба да оставиме можност за оној помал број кој што на некој начин создава услови за регресирање на нештата да биде доминантен во однос на она што се нарекува сериозно зафаќање со борбата со корупцијата. Но дали се наградуваат тие што навистина заслужуваат или впечатокот е дека кога се бираат судии и обвинители во судско-обвинителските тела, совети, често сенката на политиката, на влијанието останува. Се надам дека нема некако дел од членовите на Советот на јавни обвинители да речете дека новинарите поради сензација смислуваат дека шефовите на обвинителствата се блиски до политичари. Не, значи, во предходниот дел од разговорот спомнав една работа, дека постојат прецизни критериуми, стандарди со кои што се мери квалитетот на работата и на судиите, и на јавните обвинители. Ако сака некој да го измери, ќе го направи како што треба. Значи, педантно, хирушки прецизно, има квалитативни, квантитативни критериуми. Значи, се занимава председателот на судот, секој месец поднесува извештај за... А кога подобрите кандидати се со подобри подови се повлекуваат и остануваат... Да, остава сумне што. Дали да треба се занимаваме со... Па, како не? Значи, не може кандидат што сте пријавил и така на... Меѓутоа, остава сумне што смисла на кои се причините за повлекувањето. Јас не сакам да верувам дека тоа станува збор за партиски политички импакт во однос на донесувањето одлука. Значи, знаете што? Тоа не се расчистува и останува индикативно... сумнежот. Ама знаете што? Тоа е лична работа. Значи се повлеко. Не можете вие, не може никој да, значи самото тоа што се приел, некој верувал во себе и ги добил потребните поени. Не знам што и така натаму. Најнаш се повлекува. Значи има место за дубиоза. Има место да за сомнежи. Ги спомнавте дека ваша обврска е како извршна власт да овозможувате услови. Но да имаш еве тука можеби суди, обвинители и тие наназад постојано говорат дека немаат доволно услови за работа, немаат доволно обвинители, немаат доволно суди, не се пополнуваат местата, дека немаат стручни соработници. Впрочем, не знам дали воопшто некогаш како е смената таа регулатива го добиле со одветниот процент на средства од буџетот кој што следува за правосудството. А дали неизвршната власт со ваквото однесување и одговара правосудство кое што е зависно финансиски и за се нешто треба да бара од финанси да добива налажичка средства, бидејќи финансиската независност треба да биде една од првите чекори кои што ќе се оделат извршната власт и судската власт. Реторичко ви прашање. Ви дадавте одговор на вашето прашање. Така што, значи, зборот ми е од секогаш, политиката имала амбиција да замеша свој прст и така врз судската власт. Врз, значи, од времето на Монтеске, па навам, од поделбата на власта, законодавна, судска и извршна власт. Секогаш извршната власт по природата на нештата персе била заинтересирана да биде, да ја контролира судската власт. Значи, оно што е најважно во целата работа, строгата поделба на на власта, тоа е првата работа, сите елементи или сите контексти, како сакате, кои што би можеле да повлијаат врз објективноста, непристрастноста на судството, обвинителството, би требало да ги неутрализираме, би требало да ги ставиме на страна. Што, всушност, ние направивме, еве, спомнавте околу кадровската екипираност на судовите, така на. За жал, ние се судираме во моментот со сериозен проблем. Имаме обвинителства каде што нема обвинители. И тоа треба да се констатира. И тоа е обврска и на Министерството за правда, меѓутоа и на сите фактори од државава, вклучувајќи и владата, да направиме да се создадат услови. Меѓутоа, не знам дали се сеќавате, уште при моето доаѓање тука јас имав предлог дека дел од судиите кои што сакаат да останат, да им се помести старосната граница во однос на нивното пензионирање. Таквиот предлог не пројде. Зошто? Затоа што имав на анализа направено дека одредени судови во државата ни теоретски нема да може да ја завршат својата теоретски велам, а не практично. Меѓутоа, тој предлог не беше прифатен. Да, не пройде во собрание. Она што радува во моментов е дека веќе имаме нова генерација од Академијата за суди и јавни обвинители, 50 на луѓе, кои што веќе завршниот дел им е, би требало веќе од за кратко време да бидат дел од судниците или да бидат јавни обвинители. Имаме генерација која што има 97, новата генерација, и уште се планира, се калкулира со бројка од 130 нови академци, кои што ќе бидат посетители на наредната генерација. Ако земете 130, 90, 230 и уште бе, значи, имаме ние практично една третина, ако не и повеќе, од
постојните места ќе бидат на некој начин инфузирани. Значи тоа значи дека ќе има нови кадри? Да, но тоа е за 2 години и за 2 години во меѓувреме уште нешто, значи. Сакам да кажам дека ќе мора да разгледувам има и на функционална анализа. Тоа значи дека да во одредени суди на судови на вистина нема ни судии, а и во одредени обвинителства нема обвинители. Меѓутоа ако ги земете и европскиот стандард според бројот на судии и обвинителства, значи добро ќе биде можеби да се движиме во она што се нарекува внатрешна реорганизација. Треба се разгледа и тој аспект. Министерот тоа не го прави, меѓутоа дефинитивно ако ви имате судови каде што судијата нема можност да исполни нормата, имате судови, односно судии кои што неколкукратно ја зголемуваат нормата, тоаш на вистина би требало да се направи нешто и на тој план. Треба да се направи анализа. Да, вчера Државниот завод за ревизија објави извештај дека само половина од законите и мерките во стратегијата за реформа на правосудството се исполнети, дека дури и многу малку од планираните средства се потрошени, значи тука биле средства за обвинителства, за подобри услови за судови. Зошто тоа не е направено и дали сега останува со новата стратегија која што треба од годинама да биде да се направи? Значи стратегијата таа што веќе помина или што беше предходната, зборувам 2017-2022 година беше и сега веќе работиме, има работна група која што работи на новата стратегија 2023-2027 година. Мито да не заборавиме, имаме ни едно тело посебно кое што е совет за имплементација на стратегијата. Значи би требало малце да биде со однапред утврдена методологија или нешто изменета методологија да се грижи на добиените средства да бидат искористени наменски. Ова е недозволено. Јас сум само една година сум министер, меѓутоа зборуваме за период од 4 години каде што навистина можело многу повеќе да се направи. Јас се обидов заедно со мојот тим, со Министерството за правда, со сите вработени да стигнеме и да одадеме собствениот максимум да се направи нешто што не е направено и предходно. Не сакам да го критикувам предходниот министер, меѓутоа дефинитивно што ме ваков сум се ваквите констатации на Државниот завод за ревизија, тоа значи не сме направиле нешто доволно. Сме можеле многу повеќе од тоа. Верувам дека тој пропуст нема да не се повтори во еднина. Значи најважно е ако веќе сте ги добиле средства да ги искористите онака како што треба. Едно од интересните решенија кои што не пројде, чинам дека беше дел од таа стратегија, дел во тој пакет на предлог на адвокатската комора, разрешените судии и обвинители да не можат да стануваат адвокати, бидејќи знаеме досега, или стануваат адвокати или нотари тие што ќе бидат разрешени како судии и обвинители. Докаде ова законско решение? Значи да, имаше такво размислување, законското решение уште не е на поведок, дефинитивно тоа беше само предлог, ќе видиме како ќе се движиме понатаму. Сметате ли дека е оправдано е или кој е вашиот став? Знаете што сега кога велиме ние за мене тоа нема дискриминаторски однос, ако веќе размислуваме ригидно како правници. Зошто го велам тоа? Ако вие бидете разрешен како судија, добре, дали воопшто ќе имате вие кредибилитет да бидете адвокат? Дали ми разбирате? Да. И сега, значи, фактот дека разрешениот судија, макар што кај не знаете што адвокатурата, за жал, викам, стана ресайкл бин луѓето кои што се разрешени по различни основи или што не направиле други работи со положен правосуден испит, земат лиценца, стануваат адвокати. Така? Така. Дефинитивно, јас мислам дека и тоа прашање треба да се уреди. Така. Тоа е во која фаза во моментов? Се уште во работна група или? Работна група е, затоа што знаете што се повторно велиме, тоа е работна група. Меѓутоа тоа бара малку поширока расправа, затоа што на крај на краиштата некои се повикува дека на таков начин ќе има некој дискриминаторски контекст. Така. Дека ќе му ограничите некакво. Додека сме се уште кај законските решенија, дали има на поведок и некакви решенија околу актуелните случувања поврзано со застарените, со предметите кои застаруваат и се долго влекуваат? Дали тука веќе се прават, апропо последните случувања во правосудството, дали тука некакви законски измени се иницираат? Има ние неколку расправи на оваа тема. Да се убрзаат овие процеси? Кои се причините што доведуваат до бавна постапка? Значи, повторно се навраќам, некој не ги почитува роковите. Има милиони можности за да се забави постапката. И тоа се сепак добар адвокат тоа може да го искористи за ради разни калкулации и така натаму. Меѓутоа дефинитивно јас мислам дека може многу да се направи во однос на во апелација не може адвокатот многу да одговлечи. Да, затоа викам таму и поразлични одговорности. Дали можеби ќе се воведат рокови за носење одлука еве после овој случај каде што 9 месеци не се носела одлука, а нема законска обврска, нема законски рок ограничување да се направи тоа. Значи доколку има временска рамка.
Затоа што јас ке се навратам наназад, се случува многу учесници во постапката да не ги почитуваат роковите, а да не одговараат. Образложението или аргументацијата е дека нема доволен број на помошен персонал, дека нема не знам што и така натаму. Меѓутоа, мислам дека тоа не е добро образложение. Рокот е рок. Без оглед дали се работи за судија, јавен обвинител или адвокат. Треба да се има фер пристап кон целата таа работа и доколку некој не го почитува рокот, каков и да е, колкав и да е, тогаш би требало да постои одговорност за тоа што не го почитува рокот. Сега значи да чекаме судски совет дали ќе покрене некаква постапка што ќе да, треба да ги оставиме самите да се завршат својата работа, сепак тие иницира работа, гледам дека се движат, има седници закажано, стигнати се до одредена фаза, констатираат одредени состојби, детектираат и така натаму, меѓутоа треба да почекаме каква ќе биде, каков ќе биде епилогот за врашницата, затоа што сепак тоа е работа на судскиот совет, да потсетам уште еднаш министерот за правда и министерството ниту суди ниту обвинува. Ниту ги оценува судиите. Ние сме државен орган. Но сепак под ваши... Да, по наши ингеренции се во смисла, во друга смисла се по наши ингеренции. Смисла да беше таа, дека навистина се бориме да бидат најдобрите услови што може да ги имаат, да има колку што е можно повеќе кадар, да има добри законски решенија, а се разбира и колку што може да помогнеме во отстранување на надворешни влијанија за нели да биде донесена. Судскиот совет цело време го следи исто така некоја сенка дека е под влијание од политиката, а тоа го како масло на огнот можам да наречам беше и изјавата на поранешната, односно претходната претседателка на Советот Павлина Црвенковска која што рече дека се води хајка против неа поради група од судско бизнис елита. Вие тогаш ќе повикавте да образложи. Дали дополнително добивте некакви информации која е позадината или тоа така остана? Немам никакви информации дополнително. Јас тогаш која повикав, исто стојам на ставот од тогаш, дека дефинитивно, кој да е, не само председател, поранешниот председател на судски совет, доколку има некакви сознења или дека има некакви докази дека е под некаков работи под некаков притисок, тоа треба да се пријави до надлежен орган. Така. И аферата околу дипломите во чиј фокус се најде синот на собранискиот спикер Барлет Џафери, таа некако има затишје периодов. Дали тоа ќе остане повторно без некакво решение? Уште една афера која што нели траеше некој период во јавноста и сега останува закопано тоа во тајните. Министерството за правда какви информации беа побарени од нас, ние такви информации дадовме. Не сме ние кои што треба да го решаваме тоа. Јас зборам за едни решавање на едни идни ситуации да не дојде до ситуација, да не дојде до потенцијална можност за изигрување на некакви решенија. Што значи тоа со други зборови? Ние ќе се обидеме и се обидуваме наместо документите или како што беше да се чуваат година две, нашето решение се движи во насока според законот за архивска, не знам каква дејност таму, да биде најмалку 10 години во електронска форма и така натаму. Значи ние правиме се некои состојби кои што не знам од какви причини, кој го направил тоа или зашто го направил и дали е тоа така, да не постојат повеќе никаква можност за злоупотреба. Министра, во моментов одиме на реклами, се враќаме по рекламите. Продолжуваме со интервјуто со министерот за правда, господинот Тупанчевски. Министре, уште една актуелна тема, вечно актуелна е конфискацијата. Добивме критики и од Европската комисија дека не се спроведуваат конфискации. Од друга страна, видовме дека еден од најголемите предмети со конфискација, тоа е Трансмет, најде на сериозни проблеми, па вие започнавте, вие како Министерство за правда, измени на законот. До кај се овие измени, што опфаќаат во моментот? Значи, конфискацијата е уредена со кривишниот законник, така, има одредени корекции. Чекаме завршниот текст да го добиеме. Мислам дека се усогласени мислењата и сите недостатоци што до сега се констатирани, практично се надминати се составен интегрален дел од новиот кривичен законник. Она што всушност посебно треба да на што посебно треба да се обрати внимание, затоа што ние и досега имавме некакви одредби кои што се однесуваа на конфискацијата, меѓутоа морам да кажам не претерано успешно се справувавме со нели злоупотребите каде што лицата стекнуваа огромни имоти или користи.
Оно што е најважно во целата работа, јас повторно велам самиот процес, дека треба да се обезбеди имотот криминално стекнат на криминален начин или криминалните приноси уште во текот на постапката. Затоа што може да се доведе, како што се доведовме, во ситуација која ќе имаме ние правосилна пресуда, да не може да, не може да никога. Зошто? Затоа што имотот некој на некаков начин свесно или несвесно дозволил да биде оптоварен. Ние, ајде ќе се вратам на назад, ја имавме најголемата конфискација на Балканот. Тоа беше нели со Транспет или беше така, беше 17 милиони и така натаму. Но... на крајот не можеме ни 17 евра да видиме таа конфискација. Што значи тоа? Ќе видиме како ќе биде понатаму, меѓутоа јас не сум преголем оптимист дека ќе стигнеме до крајот. А крајот е нели да биде конфискуван имотот кој што е претходно. Имате сега податоци до каде целата работа? Значи, тешко е дека ќе одиме со конфискација на тој имот, затоа што на крајот на краиштата се покажува дека тој имот има оптоварување. Така што, доколку имотот е оптоварен предходно, се комплицираат работите за негова вистинска конфискација. Значи, веќе се креира можност за негова неконфискација. И тоа е реален пробод, затоа што најдете што најавата е помпезна, дека ќе се конфискува имотот 17, ние бевме поздравувани и од Европа и од сите дека навистина конечно сме профункционирали. И ќе се враќаат парите во буџетот кај граѓаните. Така натаму, затоа што знаете што најголемата или најдобрата алатка, најкорисната алатка за борба против економскиот криминалитет е токму конфискацијата. Има луѓе кои што би одели по 2-3 години затвор, меѓутоа да му остане имотот. Имате и калкулации. Дефинитивно, доколку му го одземете имотот, тоа е и мерка која што натаму дестимулира луѓето да се занимаваат со економски криминалитет. Велам. Меѓутоа, уште нешто сакам да додадам од целата таа работа, значи та комплексна е, еве се во моментов се работи на нов закон, исто така зборуваме, кој станува збор во врска со одземениот имот и така натаму, кој што закон би требало за кратко време да биде дел од нашата регулатива. Што значи тоа? Сите пропусти, затоа што знаете што имаме ние агенција за управување со одземен имот. Се создаваат дополнителни проблеми во однос на тоа како да биде одземен имотот, дел или за каков имот се работи. Ние имаме криптовалути. Има криптовалути, има акции, има удел, има не знам што и така натаму. Воопшто не е лесно да се менаджират овие процеси на одземање на имот. Дека си во овие влегуваат како имотни права некои. Но така, ние не сме ни дојдени до криптовалути на првиот да, чекор за главите на конфискацијата. А секако дека тоа понатаму да, може да биде предизвик. Тоа е она, ќе биде предизвик, да. Меѓутоа ние да почнеме од она што го имаме како недвижен имот и како друг имот кој што е конфискуван. Ние на првите чекори на конфискацијата се сопнавме во така, што познатите случаи. Ми, значи треба некада да се коригираме. Сега повторно не сакам да ги коментирам конкретните пресуди, да ганатам, меѓутоа дефинитивно сме направиле нешто, некаков пропус, кој што се рефлектира за перфектуирање на мерката конфискација на имот. Оно што го спомнавте, дали се исплати криминалот, токму тоа сега си го поставуваат делот граѓаните, јавноста, забележувам по социјалните мрежи на секаде, дали вреди да помогнеш на некој затвореник да избега, да земеш за тоа пари и да одлежиш неколку години. Делото за кое во моментов се осомничени е до 5 години затвор, доколку не се докаже други дела корупција. Затоа може би е најбитна борбата со корупцијата и вистинска истрага, зашто е потребно и истражни центри и сериозен обучен кадар. Значи, ние како држава мора да покажеме решително дека сме подготвени со сите средства, со сите алатки, да го направиме криминалитетот да не биде дејност која што со мал ризик може да стигнете до голема корист. Апсолутно, доколку ние имаме како квалитетна конфискација на имот, доколку имаме завршување, рековне, на време, кривична постапка, доколку се работи и така, значи ние ќе стигнеме до целта дека ќе направиме од старт да се знае, тоа се нарекува генерална превенција, дека секој што ќе почне да се занимава или да биде дел од таа криминална активност, ќе биде санкциониран и за тоа ќе ги почувствува последиците на секој план. Затоа што знаете што ако некој остане без парите, значи мотивот се намалува. Ако вие го ставите него во затвор, извесен период и така натаму. Тоа значи заедно комплементарно се доведуваме во ситуација дека се водиме од девизата дека криминалитетот не се исплаќа. Кои се приоритетите за во новата стратегија за правосудство, бидејќи, како што кажавме предходно,
многу од работите не се реализирани. Кои ви се приоритетите, бидејќи се поставуваат очигледно преголеми цели, а потоа не се постигнува ни 50% од тоа? Значи, уште ние не сме... Уште не е до крај, ги немаме контурите на новата стратегија за реформа, затоа што работната група работи, првата драфт верзија би требало да биде до средината на идниот месец. Значи, ќе ги имаме на кратко, и тоа ќе можам да ги коментирам, и се разбира дека она што ние не успеавме да го имплементираме од предходната стратегија, би требало да биде составен интегрален дел од новата стратегија. Зошто велам? Имавме ние во старата стратегија зацртано временски дека ќе биде до 2022 донесен новиот кривичен законник. Се покажа дека не е донесен новиот кривичен законник. Понатаму имавме некакви амбиции исто така за граѓанскиот кодекс, односно за граѓанскиот законник. Сето тоа веројатно некој го зацртал да биде преамбициозно. Токму затоа овој пат сакам новата и ќе инсистирам во рамките на своите можности, новата стратегија за реформа на правосудниот систем, да биде реална, да биде стратегија која што значи остварување на зацртаните цели во временска рамка која што би значало и нивна имплементација. По брифингот кој што го имавте со новинарите, председателката на судскиот совет им порача, беше прашана за дел од вашите коментари, таа не се осврна директно на вашата изјава, меѓутоа рече им препорача на политичарите да не коментираат судски одлуки, да не коментираат работа во судскиот совет, да не се мешаат во работата. Кој вашиот одговор, се мешате ли? Не, апсолутно. Значи, јас веројатно и таквиот е мојот професионален бекграунд. Секој треба да се заврши својата работа, така? И не би требало министерот за правда или министерството за правда, затоа што нема ни ингеренции да коментира или да дава некакви сугестии во однос на тоа како треба да работат. Меѓутоа, не можеме ние да кажеме дека како министерство за правда не сме заинтересирани за квалитетно правораздавање. Напротив, значи ние ќе направиме се во рамките на своите можности, така? Не со коментари, туку со дела, да покажеме дека навистина сме заинтересирани оваа состојба што е во моментов, делегелата да не биде таква и делегеференда. Така, предметите кои што се одолговлекуваат, има за нив некакво решение? Се знаете што повторно деме парцијално. Да. Значи, има рокови. Роковите се предвидени според законите. Не можете предмет кој што веќе за стар, очигледно дека ќе застар, не можете да направите нешто. Морам да го констатирам тоа. Реко, треба се биде објективен. Треба со време. Треба со време да се реагира. Треба со време да се реагира, затоа што знаете што грешката е направена или е правена претходно и не знам кој така натаму. Реков дека проблемот може да се детектира. Каде сме затаиле како институции? Затоа што знаете што ако ви имате рокови, а некој не ги почитува роковите, тоаш не е кој знае колку тешка задача да се утврди каде е одговорноста. Така. Во последниот дел би ве прашала и за владата во моментот води преговори за евентуално проширување на коалиционите партнери со Алијанса за албанците. Првично, уште пред нова година се споменуваше и Министерството за правда дека е дел од овие преговори. Имате ли сознание дали се тресе и вашата фотеља? Сега да кажа дека Министерството за правда е ставено на берза. Па, во преговорите значи, сме дефинитивно, да, на преговори. Значи, не сме оптоварени со тоа, посебно јас не сум оптоварен. Сме почнале некакви проекти и добро ќе биде тие проекти да ги завршиме, да ги заокружиме. Затоа што знаете што една година е малку, меѓутоа и многу истовремено за завршување на некои започнати инициативи. Јас верувам дека ќе се има усет во однос на тоа која станува збор за превирање во однос на поделбата на власт и така натаму, дека инстантните решенија не даваат долгорочни резултати. Далеку од тоа, знаете дека доаѓа од факултети, за мене тоа би било најмал проблем јас да се вратам на факултет. Меѓутоа, факт е дека не сме оптоварени со тоа. Сакате да кажете со една година не можете да... Никако, да... значи никој не само јас. Значи, јас пред да дојдам имав сериозно амбициозен план. Како би се, тоа беше мојот предизвик кога дојдов како министер. Меѓутоа, тоа го правите пред да дојдете. Кога ќе бидете дел од тоа, сваќате дека една година е многу, меѓутоа и малку. Почнати се процеси, законодавни, концепт како еве да речеме, мене ми се допаѓа што да не испуштам дека од 1 јануари почнавме на интерес, неинтересна една обврска што обвинителството требаше да има уште претходно, дека предметите
кейс менеджмент системот ќе бидат автоматски распределувани. Да. Значи нема да бидат давени на рака и така натаму, и тоа претставува сериозно поместување на нештата. Значи 5 години не било тоа направено и се најнаш доаѓаме во ситуација и тоа е навистина успех. Зошто? Затоа што веројатно ќе треба некаква надградба на нивниот компјутерски систем и така натаму, меѓутоа дефинитивно почетокот радува. Понатаму, која... не знаете што, ја отворив не дигиталната судница. Таа дигитална судница, нашиот план е да ја трансформираме во некаков си центар за обука, едукација и така натаму. Почнаме ли отворен и управниот суд, зградата на управниот суд. Значи, во рамките на нашите можности, навистина сме постигнали одредени резултати. Не сме семоќни, дали можело, еве ако сакате да сублимираме, поминале 360 и колку? 6 или 7 дена. Собидам една година и два дена, нели на 17-ти беше првиот работен ден на владата. Дали сме можеле? Да, сме можеле поразлично. Дали сме можеле повеќе? Сме можеле и повеќе. Дали сме можеле по-квалитетно? Сме можеле и квалитетно. Меѓутоа, да не забораваме, оваа емисија може би е мала временска отсечка за да ги представиме достигнувањата или постигнувањата на Министерството за правда. Реков, значи, во рамките на нашата позиционираност во општеството, ние го даваме својот максимум. Може би не секогаш е се видливо. Меѓутоа, доволно е што ние се обидуваме да го дадеме својот максимум и дел од тие кои што услови или создадени услови во секаква смисла на зборот за подобрување на состојбите кај нас, го чувствуваат веќе. Не знаете дали вашето место е моментално на пазарот, како што рековте? Значи, оно што го знаете, вие го знам и јас. Толку знам во смисла на тоа дека на почетокот се разговараш и Министерството најчесто беше апострофирано како еден од ресорите кој што би можел да биде прераспределен. Меѓутоа, потоа стивна тие и се дефинитивно се наоѓаме во една, ајде да речем, состојба на хибернација, немам ни информација, меѓутоа не сме оптоварени. Со тоа дали ова Министерство ќе биде распределено, реалоцирано, и така натаму, меѓутоа дефинитивно нашата обврска како Министерство за правда е до последниот момент, додека сме тука, и јас како министер, да го дадеме својот максимум. Министре, ви благодарам што бевте гостин вечера во топ тема и што одговаравте на прашањата кои што ја интересираат јавноста. Благодарам за поканата. Вам почитувани, ви благодарам што бевте со топ тема. Останете на програмата на Тел.